Добре ни дојде, Анастасија, уште еднаш повели од мојата десна страна. Како си прво, кажи ми? Добро си, супер? Да, прекрасно се чувствувам. Мене ми е драго, се гледа тоа на твоето лице. Ти убави очи, колку ти се убави очите, кои ќе се насмееш, значи добиваат на квалитетна убавина. А не, песната се создаде, се сними и спот, ќе зборуваме за тоа, меѓутоа, кажи ми прво, колку ти си ја чувствуваш песната и какви се реакциите на публиката? Не зборам само за оние твоите неблиските, туку предпоставувам дека веќе твојот глас си го направи своето, па си имаш публика која што ете така има храброст, не те познава, меѓутоа да ти приде и да ти проговори нешто. Па коментарите од секаде се позитивни. Публиката многу добро ја прифати песната, искрено не ја очекував толку. За кратко време имаше и доста прегледи на социјалните мрежи. Па песната ја чувствувам секогаш, не знам како да кажам, секогаш на посебен начин, особено сега дека е лично моја авторска. И исто така се радувам што имавме толку прекрасна соработка заедно со сите што се погрижија за песната. Така да ги споменеме дека тука се Димитар Митровски, маестро, иако ги нема годините за маестро, меѓутоа така, умот му е маестрален. Допрва ќе создава Димитар. За текстот веќе кажав, аранжманот е негов. Да го поздравиме Иване Петковски, кој што во рекордно време го сработи спотот, бидејќи целта на целиот тим кој што работеше на песната, беше да се промовира на Великден. Да, точно така. Поздрав и до студио Подрумот, до Ангел Кьосев, каде што ја снимавме музиката. Тонскиот дел, така е. Добро. Е, сега, Ане, рековме дека ова е твоја прва авторска песна. Кога ја создававме песната, секогаш кога пишувам, јас барем си ги прашувам пеачите, дали сакаат некоја тема. Димитар ми рече, Анастасија, вели, сака љубов која што заминала па се вратила. Да, точно така. Кога ми ја испрати Димитар мелодијата, музиката на песната, одма ми дојде некоја инспирација и токму тој ме праша на што те асоцира оваа музика. Јас му кажав околу љубовта нешто и тој после вас ви каже и така испадна и текстот. Баш ми е мило што така испадна. Така, и мене ми е многу драго и само да кажам дека оваа песна е напишана во Охрид. Шесипол беше кога излегов на тераса, така стана рано, си го гледав езерото и рефренот тогаш се роди, најверојатно и Великденот си има нешто свое. Да кажеме дека и спотот е работен со импродукција, со Ване кажавме, во најубавиот дел од Македонија, Охрид, каде и да ставиш камера, каде и да застанеш ти ваква македонска убавина, мора тоа да испадне најдобро. И благодарам многу за прекрасните зборови. Так, спотот го гледате на интелевизија, веќе се врти и на YouTube, меѓутоа и гледав промоција и по другите национални телевизии. Сега малку да се вратиме на она што се нарекува Анастасија и уште еден животен предизвик, реков дека си матурантка, што значи дека заврши средно, ти честитам и во моје име матура и секако во име на им продукција и на сите луѓе кои што работат на ова македонско талент шоу, заврши средно медицинско, така? Така е, да. Што понатаму? Па понатаму се надеваме за психологија, да студирам психологија, па ќе видиме како ќе се одвиват понатаму работите. Тешко е, не е лесно, затоа што треба да влезеш во умот на секој еден. Да, се тешко, мајте, да речам помала, така тоа ме интересира, па... Ти си останеш, значи, во психологијата. Но тоа не значи дека ја напушташ музиката. Точно, така. Е, сега, во овој период знам дека беше доста активна. Во Битола, местото од каде што потекнуваат, нели, твоите предци. Секогаш тука луѓето знаат да се веселат, да си дадат чест на оно што се нарекува Македонија и одредени датуми. Како ги помина ти великденските празници? Па, великденските празници ги поминав со моето семејство, со многу музика и исто прослави за сите празници и така беше преубаво. Добро, што е оно што го планираме, некој твој план во најблиска иднина, да речеме? Да, во најблиска иднина, на 26 мај, ќе настапувам на фестивалот Валандово, па сега за сега се спремаме за тоа. Јас ти посакувам многу среќа и знам дека барем за дебитант ќе земеш ако не за друго, затоа што го заслужуваш тоа, нели да не зборуваме предвреме, меѓутоа реални сме во прогнозите. Ти посакувам да се представиш најдобро што можеш, песната која што е создадена да се слуша, како што се слуша ова Дојди ми на Великден и доколку имаме да дополниме уште нешто што не те прашав, а сакаш да се слушне, да се знае.
Па дека пред скоро време имав исто така турнеја во Австралија. Сакам да ги поздравам сите што ме пречекаа таму прекрасно, што си поминав преубаво и создадов многу бројни спомени. Заедно, пријатели нови предпоставувам. Да, ајде јас да те прашам најголемиот впечаток од твојата турнеја во Австралија. Па тој пречек на македонците кон мене, искрено не очекував така. Сите како да кажам, се гледа дека со душата чекале да пристигнеш. Да, да, точно така. И се забавувавме прекрасно, бевме со групата Маестрали и Христина Илиоска. Сите турнеи, мислам, сите концерти ни поминаа успешно. Јас ти посакувам уште многу турнеи, многу песни, многу концерти, многу музика и живеј за музиката, затоа што си родена за песната, Анастасија. Благодарам многу. Ти благодарам, душо повели, врати се еден аплауски ве молам за Анастасија.